се наметна потребата, фокусот да биде ставен повеќе на организирање на заедниците во Пелагониски регион, конкретно сега општина Битола фокусирани, како регион кој е најзасегнат со процесите, најавените процеси на централно ниво за енергетска трансформација на регионите со јаглен. Битола, како најголем регион со јаглен во земјата, е најзасегнат. Приказната започнува со носење, ако се врата многу назад, започнува со носење на стратегијата за развој на енергетиката на Македонија во 2018, кога во зеленото сценарио предвидовме дека ќе направиме премин кон обновливи извори на енергија, постепен премин кон обновливи извори на енергија и дека ќе го напуштиме јагленот како енергенс до 2027 во зеленото сценарио, најамбициозното. И тука започнува нашата приказна, каде што ние се чувствувавме дека постои потреба локалните заедници да бидат информирани и вклучени во сите овие процеси кои се случуваат на централно ниво. Ме слушате како цело време велам постепено. Значи, тоа не може да се случи во ниједно сценарио, во најлудото сценарио, не може да се случи ни за 10 години. Тоа е краток период. И затоа цело време зборуваме дека треба локалните заедници да бидат информирани пред се за се што се случува, за да можат тие да го диктираат темпото со кое ќе се одвива и самите да кажат кога се подготвени, односно кога постои тој премин на економијата и кога е доволно развиена економијата и кога е доволно кога има доволно финансии и инвестиции за да се направи, нели кога се веќе изградена инфраструктурата за премин кон обновливи извори на енергија, кога се започнати сите овие проекти, сега гледаме супер, има добра инекција, ќе кажам, на финансии, каде што може да се искористи како моментум за одличен старт. Да, касно е за старт, ама ето, одличен старт сега. И важното е што сметам дека со овие активности, со трите форуми кои се организира, меѓутоа и не исклучиво со овие форуми, нели, не е проектот само три форуми на заедницата каде сте ги викнали да сигнати страни. Во меѓувреме се јавуваат, добивате контакти, ви се јавуваат луѓето од Битола, ве прашуваат дали имате некој друг контакт, вам ги поврзувате со други луѓе, им кажувате каде да ги најдат документите што им требаат. Значи, не е само тоа што кажале и се информирале на самите форуми, туку креирате некаква мрежа на чинители кои што меѓу себе понатаму се информираат и стануваат вклучени во овие процеси едноставно и бараат да бидат вклучени самите, што е особено важно. Дали ова подразбира дека вие очекуваните резултати од овој проект ги остварите? Јас би рекла дека 100% сме ги остварили. Многу ми е верак дека, например, ета, забележав дека постои интерес кај локалните заедници и дека самите побара да бидат вклучени и во идни активности, односно, што не се дел од овој проект. Значи, идни активности на кои екосвест тековно работи, меѓутоа се дел од разноразни проекти, каде што ние имаме различни чинители во разни институции или во други држави. Например, имавме група од чинители од Битола, од граѓански организации, од универзитети во Битола, кои што отидоа на студиска посета минатата недела во Грција, во регионот со Јаглен. Имаа можност исто така да запознаат луѓе таму, кои поминале низ тој процес или тековно поминуваат, и да видат што они прават, како се справила, каде аплицирале за проекти, нели, каде, кои може да им помогне, затоа што за себе требаат пари. И моментот е да, како да се подигнат капацитетите на локалните граѓански организации, на локалните универзитети, за тие да може да абсорбираат финансиски средства и да си помогнат сами на себе си. Че локалните заедници секако се вмрежуваат, се вмрежија и секако го фатија сигнала дека премин кон обновливи извори, дека тоа ќе се случи, неминовно е. Дали ќе се случи сега за 10-20 години, прашањето е дали ќе бидеме спремни за тоа. Односно, дали ќе почнеме сега и ќе бидеме спремни за тоа кога ќе дојде време и ќе бидеме веќе финансиски стабилни и веќе ќе имаме инсталирано капацитети и етап кои ќе се случуваат етапно и ќе може да ги заменат капацитетите на Јаглен. Или едноставно ќе ставиме клуч на врата и ќе ставиме клуч на регионот, на целиот регион, така? И кога би се ставил клуч на врата денеска во РЕК, тоа не значи директно, буквално ставање на клуч на врата? Не, реков, тоа значи етапно. Било кој прашате од електроенергетскиот сектор, ќе ви каже дека тоа значи етапно, значи сега затварање на првиот блок, вториот блок, третиот, после 10-20 години.
Значи, тоа е процес кој треба да се случува паралелно. Паралелно да се случува и многу е убаво објаснато и во инвестицијскиот план за праведна транзиција што го сама влада го донесе, така, каде што ќе почне иницијалната каписла. Супер е објаснето во тој план. Проблемата кој што ние го лоциравме е ова, како да ги информирате локалните заедници да бидат информирани и најмногу вклучени да бидат. Значи да они да дадат самите идеите за проекти да бидат да потекнат од тука од Пелагониски регион. Ги добивте ли тие идеи сега за себе? Ги добивме идеите, истите идеи се проткани во многу стратегии, многу владени стратегии, многу стратегии на министерства, многу стратегии, многу регионални стратегии, значи се преклопуваат. Само ги извадивме тие што повеќе пати ни се преклопуваат и едноставно ќе остане како ќе ги поднесаме, мислам, ќе бидат преку, преку општината, која е наш драг соработник сега за сега, и се надевам така ќе остане, и ќе бидат изнесени во работните групи во Министерството за енергетика сега веќе, и се надевам дека ќе бидат реализирани. Може ли да ми ги набројите, се сеќавате ли кои се тие? Се сеќавам добро, значи, меѓу, многу беше зборувано за зголемување, за подобрување, и осовременување, нели, на инфраструктурата. Инфраструктурата, мислам, патната и железничката инфраструктура, што беше лоцирана од речиси сите чинители, на речиси сите форуми, како нешто што е најбитно и најитно и за развој на туризмот, меѓутоа и за развој на економијата. Значи, патна и железничка инфраструктура, поврзаност на регионот, недостасува поврзаност на регионот. Секако развој на туризмот беше, инвестиции во развој на туризмот беше лоцирано како една од работите на која треба да се работи повеќе, поинтензивно. Со зголемување на, со отварање на регионот, со инфраструктура, вие добивате можности за развој на туризмот. Го имате Пелистар тука, така. Идеална можност. Имате град кој што има, мислам дека повеќе културни манифестации и фестивали од главниот град. Имате идеална можност за развој на регионот. Има, ние дознавме дека има и многу можности за развој на регионот како нека компонента на религиозен туризам, многу манастири, многу. Тоа е нешто што странски туристи го сакаат, сакаат да го гледаат, меѓутоа не се нуди доволно атрактивно може би ета. Имаше многу дискусија околу поддршка на мали локални производители во регионот, во насока на дека имате и го имате Буково, нели, Буковска пипа, недоволно се инвестира во тие. Сега има некои мали производители на органска храна кои што недоволно им се дава можности. Тука имаме на настанот една госпоѓа која работи, која рециклира стар мебел и му дава нов живот и која има интерес на вистина да започне некој како стартап бизнес, тука мал бизнес, значи инвестирање во малите бизнеси за тие да имаат директен бенефит од добро, сепак ќе има потреба и нели за живување, имаше и таква дискусија за живување на индустријските зони во регионот. Апсолутно потребно, значи што ќе се заживува таму, тоа треба да биде предмет на дискусија на лесот, нели? Така. Овие предлози како сето ова ќе придонесе во енергетската наша транзиција да станеме енергетски ефикасни. Економскиот развој беше една компонента. Енергетскиот развој, односно енергетската трансформација, сите проекти веќе ги има во патоказот за праведна транзиција, има многу убави 10 проекти, како ќе се прави тоа етапно пренамена на постојната инфраструктура во рек Битола. И јас нема да им се мешам таму, бидејќи ние сметаме дека тие проекти, 10 проекти што се таму, да се селектираат само 5 од тие и да започне да се работи на нив, да се приберат инвестиции, да се почне активно да се работи на тие проекти, супер би било. Тоа е веќе се напишано во документ, значи има систем на акумулатор на стопена сол, има пренамена на рудникот во хидроакумулација. Значи, многу се убави проектите, многу се убаво опишани, нема да им се мешаме во работата на електроенергетичари, е треба да започнат да ги имплементираат, едноставно да лоцираат еден приоритетен проект кој треба да се имплементира прв, да започне следната година и да започне следната година. Една од функциите на невладиниот, на граѓанскиот сектор е да прави освестување на тие кои што ги имаат финансиите, ресурсите за да се направи промената, ќе го правили екосвест, тоа ќе вршили на некој начин притисок.
Овој план треба да прерасне во територијален план за праведна транзиција на Пелагониски регион. Тоа е голема работа, не е мала работа, а тоа е ова што кажувам сега. Се лоцираат три најзрели проекти, тие први се финансираат и тоа се прави во следната година. И тоа самото тоа ќе испрати сигнал, самата волја на властите дека избрале три приоритетни проекти, дека започнале да ги прават, ќе испрати сигнал на инвестициски на банките, на развојни банки значи и на сите други инвеститори дека регионот навистина сака да се трансформира и дека владата е расположена да го трансформира и дека треба да ги насочат инвестициите тука. Се спротивно и ова што викаме одење на сите страни ќе испрати мешани сигнали до инвеститорите и нема да дојдат тука да инвестираат.